Почитувани, ако Филипче не си поднесе неотповиклива оставка и не си замине веднаш, ќе докаже дека оставката на Заев била само фарса. Четири недели јавноста чекаше да добие одговори. Четири недели немаше реакција од институциите. Насекаде низ светот, за вакви инциденти и далеку помали од овие, оставките се даваат уште првиот ден. Само Венко Филипче, наместо да си замине, реши да глуми. Сите институции делуваа во насока на заштита на Венко Филипче. Јавното обвинителство, наместо веднаш да ги повика на давање на искази Филипче и Хасани, цел месец се занимава со роднините на починатите. Истрагата се држи ниско, без воопшто да се викне некој одговорен во институцијата. Филипче нема одговорност. Без разлика дали причината за пожарот бил кабел, некој штекер, полнач за телефон или некој друг електронски уред кој ќе му текне на Заев. Болницата во Тетово воопшто немала потреба од модуларна болница, зашто истата располага со два спрата објект во цврста градба во склоп на истата, кој само што требало да биде опремен со медицинска опрема и ќе бил спремен за прифаќање на пациенти, но наспроти тоа Филипче се решил да прави профит на Ангјушев и монтирал картонска болница во Тетово. Таквата модуларна болница не ги исполнува основните градежни стандарди, ниту за резистентност на пожар од десетина минути, туку самата изгоре за само 3 минути. Болницата наместо од огноотпорни материјали е изградена од пур панели, кои се високо запалливи и при најмало изложување на оган. Дополнително, болницата немала одобрение за пуштање во употреба, туку е пуштена во употреба онака на диво. Приклучоците за довод на кислород и струја се правени откако е предадена модуларната болница во употреба и нема првичен план за такви приклучоци, туку тие се направени дополнително. Самиот процес на постапување, вградените материјали и употребата на истите е крајно сомнителен и скандалозен. По ниту едно од поставените прашања на јавноста Филипче не одговори, ниту е повикан во јавното обвинителство да даде исказ. Затоа ВМРО-ДПМНЕ побара собраниска седница на која ќе се расправа извештајот, затоа што власта по секоја цена го спасува Филипче од институционализација на случајот. И Заев и Филипче треба да знаат дека одговорност за овој случај не може да избегнат и одговорност ќе има. Ви благодарам.